Македонскиот премиер Христијан Мицкоски денеска од Будимпешта му честиташе на колегата Виктор Орбан за успесите во полето на економијата и реализацијата на капиталните инвестиции. На прашањето за европските интеграции на земјава, премиерот рече дека веќе направивме многу на штета на македонскиот идентитет. Се надевам дека конечно овој процес и за нас ќе биде откочен, со голема поддршка од наша пријателска Унгарија, и дека и ние како држава ќе почнеме да преговараме, а јас сум убеден дека многу скоро, доколку имаме можност да ги отпочнеме тие преговори на основа на вистински копенхагеншки критериуми, да ги завршиме успешно и да бидеме дел од Европската Унија. И понатаму можете да сметате на нашата поддршка во процесот на зачленувањето во Европската Унија. Срамно е што овој процес бавно се развива, а за тоа време не е виновна Северна Македонија, туку ние, членките на Европската Унија. Ние го поддржуваме зачленувањето на Северна Македонија, затоа што со тоа Европската Унија ќе ја подобри конкурентноста.